Во киното Мис Стоун во Прилеп постхумно беше промовирана книгата поезија на прилепчанецот Златко Лашковски, насловена „Мојот пат низ песна“. Лашковски е познат на прилепската и македонска јавност како дел од организацијата на Фестивалот за народни песни и инструменти „Пеце Атанасовски“. Првата песна Лашковски ја напишал далечната 1978 година, а во книгата се собрани и објавени 49 негови песни. Одамна јас му велев, дури го имаше тој репертоар на песни напишано, да ги издај песните, некако тој сакаше тој дел од личноста, како што го знаат сите во Прилеп, да си го зачува само за себе. И ко почина, мојата прва одлука, од кога поминав јас ковидот, првата одлука ми беше да му го посветам точно на денешницата, на денешен ден на годишницата да ја објавам книгата и да направиме промоција. Промотор на книгата беше Слободан Беличански, кој истакна дека се работи за песни кои опфаќаат љубовна и родољубива лирика, едноставна и директна, што го погодувала срцето на секој оној кој што имал среќа да ја чита или слуша оваа поезија. Открива една негова друга духовна димензија, ја открива неговата страст за поезијата, не само како читач, ами страст тој лично да создава поезија, да создава стихови кои истовремено можат да бидат изрецитирани, естрадно претставени, но и стихови кои како да ги повикуваат композиторите и аранжерите да ги озвучат, да им дадат музичка, инструментално, вокална димензија. Лашковски 30 години беше дел од управниот одбор на фестивалот Пеце Атанасовски, а 8 години негов секретар. И со сите негови големи идеи, како што ни се континуирано семинарите, симпозиумите, сите беа идеи на Златко Лашковски, кој премногу, тој беше сестран, ја сакаше се, од сите области, мислам, музиката, особено изворниот мелос, фолклорот, и затоа он даде огромен придонес во фестивалот. Лашковски почина лани на 13 декември како последица од ковид-19.